Ich freue mich, dass Dräxlmaier Mazedonien eine erfolgreiche und Драго ми е што Дредекселмајер Македонија има успешна и професионална соработка со над 600 домашни компании. Големиот интерес за соработка нам ни покажува дека домашните фирми во нас препознаваат стабилен, сигурен и атрактивен клиент. Градењето на меѓусебната доверба е долготраен процес, а составен дел на нашето партнерство е обезбедувањето на услуги со највисок квалитет според највисоки меѓународни стандарди. Особено се радувам што меѓу нас денес имаме компании кои започнале како добавувачи на Дредекселмајер Македонија, а во последните години толку се развиле што денес се добавувачи на целата групација Дредекселмајер во светски рамки. Сега би сакал да кажам и неколку зборови за компанијата Дредекселмајер. Групацијата Дредекселмајер е семејна компанија која е основана 1958 година во Вилсбибург во Германија. Ова година славиме јубилеј, 60 години Дредекселмајер. Во својата 60-годишна историја, групацијата Дредекселмајер од семејна компанија се разви во една од 100-те најголеми добавувачи во премиум автомобилската индустрија. И во Македонија го славиме овој јубилеј. Овде компанијата Дредекселмајер е присутна веќе 6 години. Со над 5000 вработени, ние сме еден од најголемите работодавци во Македонија. Со високи меѓународни стандарди и работни услови, кај нас се произведуваат кабелски сетови за премиум сегментот во автомобилската индустрија. Покрај ова, Дредекселмајер е лојален партнер на регионот. Драго ни е што имаме можност да поддржуваме бројни проекти во областа на образованието, спорт, култура и социјални проекти. Сега му давам збор на мојот колега, господин Мајк Штајнмец, директор во одделот за несериски набавки. Ja, vielleicht ein paar Worte. Јас сум задолжен за набавка на несериски материјали. Несериски материјали значи материјали кои не се вградени директно во производите. Веќе 4 години сум во Дредекселмајер и сега накратко ќе ви кажам нешто и за структурата. Одделот за набавки во Дредекселмајер е глобален оддел. Ние работиме со волумен од 300 милиони евра годишно. Поделени сме во три сегменти: електрични системи, интериери и HF компоненти. Имаме оддел кој е организиран за набавки, за governance набавки, исто така шестиот оддел е одделот за набавка на несериски производи. Имаме шест одговорни лица кои се поделени, одговорни во Америка, на средина четворица одговорни во Европа, Среден Исток и Африка и на крајот во Азија.